Во Гевгелија денес се одржа 26-тата седница на Советот за развој на Југоисточен плански регион, на која присуствуваа градоначалниците од сите 10 општини. Покрај многобројните точки за расправа се дебатираше и за точката за доделување концесии за истражување и експлоатација на минерални суровини на територијата на Југоисточниот плански регион и одржаните референдуми, при што градоначалниците го донесоа следниот заклучок. Општините пред и по одржаните референдуми немаат никаква надлежност за преземање мерки, односно референдумите не произведуваат никаква правна обврска за локалните самоуправи за веќе издадените концесии за експлоатација. Единствено, резултатите од референдумите може да ги достави до Министерството за економија, односно до Владата на Република Македонија. Петто, Владата на Република Македонија има законска обврска да се произнесе за резултатите од референдумите и да донесе соодветни одлуки за доделените концесии за истражување и експлоатација на минерални суровини. Имајќи го предвид сето тоа наведено, бараме од Владата на Република Македонија, поради итноста на ситуацијата, на првата наредна седница да се произнесе со официјален став по однос на овие прашања. Одлуките за продолжување со работа на рудникот Казандол, за продолжување со истражување на деталните геолошки истражувања на Кожув и за отворање на нови рудници на оваа територија се оставени во рацете на владата, па сега можат да запрат препукувањата помеѓу граѓаните во однос на ова прашање.